купуват светскиот ден на ромето, 8 април, Институтот Ромалитико да воведе една интересна идеја, односно креативна изложба насловена кои сме ние. Ваква изложба имаше и минатата година по повод овој ден и се разбира оваа изложба всушност кажува некои подетални факти, информации односно за самата историја на ромите. Ово утро ќе напоменеме нешто за самата изложба која што е поставена во еден од трговските центри во Скопје и секако повеќе информации на оваа тема ќе ни даде мојот гостин Кенан Тајер од Институтот Ромалитико. Добро утро и добро дојдовте во нашата утренска емисија. Добро утро и благодарам за интересот на Телма да ја покрие ова изложба. Се разбира, лани си поминавме убаво, исто така имавме разговор за ова изложба. Дали има нешто поразлично од минатата година или воглавно истите информации и податоци за ромите кои што се секогаш интересни се разбира? Така, значи, денес се ноѓаме во Скопје Сити Мол, тука е локацијата на изложбата. Ја отворивме или ја поставивме на 1 април и трае до 14 април, кулминира со настан на парк на 13 оваа сабота од 11 часот, затоа малце подоцна. Тука имаме факти, истите факти. Затоа што се покажа дека покрај тоа што интересни се и ни стигат информации од во инбокс за посетеност од минатата година, сепак сфативме дека менуваме локација од едниот крај на другиот град, од едниот крај на другиот крај на градот и исто имаме друга можеби публика. Доаѓаат и странци, се е поставена на англиски јазик, истите информации на македонски и на англиски јазик се поставени. Има навистина најважни компактни информации што треба секој наш сограѓанин да ги знае за нас, за да знае кои сме ние. Некој општи познавање. Општи познавање да како нас, како за нас како народ. Така што го задрживме истиот формат од минатата година, бидејќи се покажа како ефективен. И на најкомпактен начин се тие, знаете, да не бидеме и досадни, бидејќи нели многу информации не е ок, а вака кога ќе ги стокмиме со слика и со некоја приказна на текни службата, полесно се воспремаат и од самите сограѓани, полесно учат. Денеска во 12 часот имаме официјално презентирање тука со музика, со перформанс, така што ги поканувам и сограѓаните сите што ќе поминат од Сити Мол да дојдат на кај 12 часот. Што може да се научи од оваа изложба, односно какви се факти имаме овде интересни податоци за ромите? Па еве најинтересниот податок, тоест најважниот податок е зошто 8 април токму 8 април. Тоа е поради првиот светски конгрес на ромите, одржан во Лондон 1971, значи повеќе од 50 години има поминато. Во тој дел ние, знаете, дојдовме што 10-тиот век во Европа и се расширивме, нели се измешавме со народите, останавме туку, учевме, се образувавме во сите земји и едноставно дојдовме на ниво до кое што рековме окей, не треба други да ја пишува историјата за нас, ние си ги знаеме самите фактите историјата и редно е да се собереме на едно место и тоа да го почнеме во светската литература да влеземе како роми, не како цигани. Тоа е збор од другите што го дале за нас, или тоа е еден од фактите што ги има позади како доаѓа зборот цигани, зашто не треба да се користи. Да, како роми одлучивме за нашиот јазик, за знамето, за химната, сите обележија што ги имаме како народ и од 71 наваму и пред тоа, но официјално 71 наваму сме горди роми на некој начин, да. Овде колку што можам да видам има и зборувам во однос на историја на ромите, неофицијален број на роми, ако не се лажам, најголем број на роми имаме во Турција, потоа Романија на второ место и Франција на трето место. Така, да. Тоа се неофицијални бројки од пописите низ годините што ги имаме, бидејќи малце е тешко со нас ромите поради миграциите да се попишеме во секоја држава онака како што вистински. Дури тука пописот не покажа во вистинската бројка. Така што, да, тоа се и многу повеќе поголеми бројки, меѓутоа овој се од секако за да земеме информации да прикажеме мора да има извори на информација, барем три релевантни извори на информацијата и сите факти тука што ги пишува се подкрепени со такви од светска литература или од земјите официјални документи со такви извори. Така што да, 5 милиони во Турција највеќе, по милион сегде низ светот, значи имаме од другата страна Бразил, имаме во USA, имаме во Русија, имаме во Украина, значи
Сегде сме, како што одела, да, распространете. И, например, еден од фактите тука што може да се види, исто мапата, како ние од Индија, од северниот дел, се движевме и кога, во која држава, во кој век пристигнавме и како што застанавме таму да оформиме или своја заедница во таа држава, како во Македонија. Овде има факти за румите, историја на румите, исто така има румски зборови преведени на англиски и македонски јазик, но исто така има и слики, односно се прикажани кои се всушност светски звезди, воедно и руми, а верувам дека многумена и не знаеле дека се руми. Да, и веќе ги спомнам и јас, меѓутоа може да прочитат како воопшто се дознало дека се руми. Тука ги пишува тие детали: Чарли Чаплин, Пабло Пикасо, Елвис Присли, Алба Флорес од Мани Хај, серијата на Netflix популярна, многу фудбалери и други спортисти кои што нели гордо се кажува дека се роми. Тука нашата Есма, нашата Фајк Абдим, тука се комплетно информациите што треба да ги знаат, а дел верувам и ги знаат. Пример за Есма не може да не знаат, ама тоа мора да ја ставиме во нашата историја и во светската историја таа влезена. Така што тоа се некои важни работи. Еве, например, зборчињата се многу поразлични од тие што ги одбравме од македонскиот и англискиот јазик и навистина се гледа потеклото на од санскритот, од воопшто еден стар јазик. Се гледа, имаме на 33.000 зборови, имаме на 8 падежи во јазикот. Така што комплексен јазик кој што може да се види призвукот како звучат одредени збора. Да, ако сите заинтересирани дојдат овде, верувам дека ќе научат по некој ромски збор. Ако не се лажам, ме напоминавте дека ова изложба трае до 13. април. До 14. меѓутоа на 13. имаме настан во парк. Да, секој тоа да ме. Да, епа тоа е следно, да. Тука имаме прво официјално отворање или презентирање во 12 часот. И тука ќе има исто настап на виолинист, заедно со неговиот син, ќе изведат композиции на ромски. Меѓутоа, исто такви музички перформанси се очекуваат и во паркот, ќе имаме агендата, во сабота. Ќе имаме прво детска работилница од 11 до 13 часот, потоа следува настап на фолклорен настап на танц ромски. Потоа имаме жива музика, плек музика и традиционална помешана со модерна ромска музика. Тоа е интересен концепт за луѓето кои што ќе дојдат на парк. Секој е добро дојде? Да, секој. Тоа е отворен простор, може да поминат и со децата, пошто и за нив има програми, и тие како возрастни, и за тинејџерите. Значи, за сите имаме активности. И на крај го завршуваме со ромска поезија. Од наградувани ученици роми, низ средните училишта, во ораторство, ќе ги читаат тие творбите, и исто така и творци на ромски јазик, кои што пишуваат проза и поезија, ке читаат извадоци од нивните книги. Така што едноставно, гледате, ги земавме сите елементи во кои што ние имаме творци, култура, традиција, историја и решивме на некој начин да ги прикажеме оваа недела и оваа недела да биде недела на ромите. Кажете ми, иако сепак не е крај на оваа изложба, дали може би има некоја споредба, некоја статистика за да се направи споредба од минатата година, колку имаше посетеност и сега, односно, колку луѓе знаат да застанат, да прочитаат нешто, со оглед на тоа дека имавме две до сега, оваа е втора изложба. Така. Па секојдневно ние од време на време кога одевме, кога луѓе што не знаат оделе во молот и во изгет и тука во Скопје сите мол, да ги читаат фактите, ни праќале слики во инбокс, коментари, ни пишувале, ни се јавувале ако не знаат. Као еј го видов ова, вие го правите, вашето лого е тука, што демек многу изненадено, се сеќаме и гордо што, немли како ром, го читам ова или други, а видов дека вие правите нешто, интересни информации, фала ви. Значи, имаме коментари. Сега не може да се мери нели точно колку прочитале, меѓутоа за нас е битно дури еднаш да помине некој, да застане, да рече што е ова и да прочита барем една реченица од тука, за нас е успех, затоа што тоа ќе го заинтригира понатаму или да прочита, или па таа информација да ја запамти. Така што фреквентни места одбравме во моловите и минуваат луѓе, читаат информации, се надеваме дека ќе не запознат и ќе запамтат за нас. Верувам дека ова значи дека може би ќе има идната година ваква изложба. Сигурно ќе има и пробуваме малце да одиме нели step ahead, значи на погорно ниво. Например, минатата имаше само изложбата, а оваа година веќе имаме хепенинг на парк. Имаме и за деца работилници, имаме и настапи. Значи, одиме кон тоа да го зголемиме она, како да кажам... Да се збогати да програмат. Збогати програмат.
Ви благодарам многу за одвоеното време ета што не пречекав овде, па и ние можевме да научиме нешто за румите. Да, фала. Ебе, можам да честитам на румски јазик на крај, да ги поканам гледаше. Бакталом, ашкарте мутно, диве ромингос, овтото април, тај дикен и са балутни емисија ки Телма телевизија. Благодарам уште еднаш. Се разбира, јас на сите руми им го честитам денешниот ден, односно светскиот ден на румите, 8 април.